Вчера официално започна вториот круг од надпреварите на Европското фудбалско првенство. Се играат надпреварите во групи и веќе започнува разврската во борба за пласман во осми на финалето. Таму веќе се пласира италијанците, откако синоќа го совлада тимот на Швајцарија со убедливи 3:0 со двата гола на Локатели и едниот на Чиро Имобиле. Локатели сега се приклучи на оние тројца кои што имаат по два гола постигнато на досегашните надпревари од Евро 2020-та. И Велс од А групата е на добар пат да се пласира во осми на финалето, бидејќи велшаните вчера по втор пат ја совладаа Турција. Турците го доживеа вториот пораз, а велшаните ја забележаа првата победа, но по нерешениот резултат со Швајцарија, сега велшаните имаат 4 бода. Значи Италија прва, Велс втор со 4, еден бод има Швајцарија, Турција има 0 бодови, меѓутоа се може да се случи во последното коло кога игра токму Турција против Швајцарија. Турците со победа можеби можат да стигнат до она трето место. Да подсетам, двете најдобри одат директно во осми на финалето, а од шесте групи четирите најдобро пласирани трети на табелата, исто така ке изберат пласман во осми на финалето. Од групата Б се одигра само еден надпревар во кој Русија ја совлада екипата на Финска со 1:0 со голот на Миранчук, па така сега русите, финците и белгијанците имаат по 3 бода со тоа што Белгија денеска треба да го одигра надпреварот со Данска, а Данска доколку сака да остане во трка за осми на финалето, едноставно мора да оди на победа, меѓутоа данците ветуваат дека ќе одиграат и за Ериксен и за целата фудбалска нација во Данска. Значи денеска на репертуарот имаме 3 средби, еден надпревар од групата Б, тоа е Белгија Данска, и 2 средби од групата Ц. Денеска вториот ден Д за македонската фудбалска репрезентација, Украина против Македонија. Во вториот дел Холандија ја пречекува Австрија. Холанджаните со победа ќе им се приклучат на италијанците, а нашата фудбалска репрезентација доколку успее да го изненади составот на Андреј Шевченко, лесно може да се случи и тие да бидат чекор поблиску до осми на финалето. Затоа денеска сите навиваме за Македонија. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.